Веројатно станува за еден процес кој што ние го наследивме, тие имаат еден континуитет во работењето од моментот кога настанал тој процес на приватизација пред десетина години. Тоа е овој сега забележено од Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Издадена е забрана за вршење на таа дејност и се официалните лица од бањата упатени во службите на Министерството да тоа по регуларен пат го завршат во смисла на регистрација согласно нашите критериуми за регистрација на медицинска установа.